Вака со коли кој како стигна и јок. Да си седнат некаде на ледина, да си јадат, пијат и се да си го соберат ѓубрето. Внимание, зборуваат граѓаните! Водна, малата планина која што крие многу тајни. На другата страна има водопад од 15 метри. Под нерез е откриен фосил од мастодон, тоа е предок на денешниот слон. Скопјани со децении го пошумувале водно и денес овде живеат над 1000 растителни видови. Стискајте лайк и сабскрајб и може да почнеме. Горда сум на водно, што првот ми е водњенец. На водно сум најгорд. Прво тоа е планината на која што имам израснато. Како извиник пред многу години и после продолжив да се дружам со водно. Секако дека сум горда на водно, скоро секоја прилика ја користам да дојдам на водно. Па горди сме на водно секако затоа што сме од тука, родени сме во Скопје, израснати сме тука. Горда сум што го имаме, само малце помалку горда сум колку ни е висока еколошката свест и колку го чуваме. Направи горд тоа дека можеме да се собереме тука и да има соживот. Што е највредно да се посети на водно? Што би препорачало? Средна водна е доволно добра. Марково крувче да го прошетате, новогодишната патека. Возите патчиње, можеби црквата тука доле. Дефинитивно врвот, крстот. Сите стази се убави, не ја доаѓам од кај Марково крувче пешки до сакното 6 чешми. Смислам дека е срамота, ако си скопјанец, ако живееш тука, да не ги знаеш рутите барем до пола, барем до средно. Крстот, жичарата, Марково крувче, сите стази. Длабоките шуми, шумички што ги има. Но има пар други мали интимни места, ама сега Не се заоткриваме, да. Така е. Да го развиеме истражувачкиот Така е. младите. Така е. Што најмногу според вас му фали на водно? Јас мислам дека би требало да се заштити малку повеќе. Мислам дека на водно му фали повеќе култура. Искрено помалку гужва. Некој кој што ќе го одржува и ќе биде одговорен. Мислам дека ѓубрето е проблемот уствари. Мислам дека му треба хигиена. Хигиената е катастрофална. Да. Може би да ја одржуваме, само ќе биде доволно. Како да заштитиме флората и фауната на водно? Секој човек треба да се грижи едноставно за флората и фауната, да се грижи за своите отпадоци. Би го забранил сообраќајот. Да не се скршнува дивиот дел од планината. Со тоа што помалку ќе фрламе ѓубре. Би требало да има некој лимит на возила. Вака со коли кој како стигна и јок. Доколку ти би била шумоначалничка на водно, да измислиме функција, што би им препорачала на скопјани? Да се грижат за тоа што го имаат. Да не доаѓаат со возила. Би препорачала сите да се качат на водно и да си посадиме по некоја дрвца. Може повише станици каде би се собирала отпадот или некоја екипа што би ги собирала. Да пресадиме некој дрвце и да ја одржуваме хигиена. Да се чуваат планината, да се ги чуваат сите оние зелени места што ни останаа во градот, бидејќи се помалку и помалку ќе бидат. Да внимаваме на хигиената. Тоа е уствари најболната точка и на Балканот, не само кај нас. Значи секој треба позади себе да се собере. Да се седнат некаде на ледина, да си јадат, пијат и се да си го соберат ѓубрето и да си го однесат во контејнер доле во градот. Треба да има тешки казни. На некои големи казни, санкции. Ќе направиме на убаво фино мени, пикавец 10 евра казна, од смоки амбалажа 30 евра. Што повеќе да се грижиме за зелените површини, затоа што тие не спасуваат. Внимание, зборуваат граѓаните!